Квалитетот на воздухот во градот Пробиштип и во близина на индустриската зона е на задоволително ниво и покрај тоа што почна грејната сезона. Мерните станици покажуваат присуство најмногу до 23 милиграми на метар кубен ПМ честички во воздухот, а дозволената граница е 50. Општина Пробиштип пред неколку месеци постави две мерни станици во центарот на градот и кај индустриската зона, каде што се наоѓаат фабриките. Резултатите од мерењето се објавуваат на веб страницата на општината. Резултатите веќе се објавуваат на веб страната на општина Пробиштип. Во моментот се објавуваат само од едната мерна станица, бидејќи другата мерна станица има некој проблем со пренесување на информациите преку интернет, меѓутоа очекуваме овие денови да биде надминат овој проблем, инаку ние ги користиме овие податоци, ги вадиме на USB и ги обработуваме и ги информираме граѓаните. До сега во нашата општина квалитетот на воздухот е на задоволително ниво, значи доста ниска е концентрацијата на ПМ честичките, многу пониска отколку максимално дозволената. Тоневски најави дека во 2017 година ќе се постави трета мерна станица, која ќе биде обезбедена од средствата од буџетот. На оваа мерна станица, покрај ПМ честичките во воздухот, ќе се мерат и други материи кои што се штетни за здравјето на луѓето, како што е присуство на сулфур и други штетни материи, така да постојано ќе имаме мониторинг на квалитетот на воздухот. Општина Пробиштип е првата општина во Источна Македонија која постави мерни станици годинава со цел граѓаните да бидат информирани за квалитетот на воздухот.